Според конкурсот за запишување на студенти во прва година на прв циклус студии на Универзитетот Свети Климент Охридски Битола во академската 2024-2025 година, пријавувањето се реализираше од 26 до 30 август. До административните служби на 10 факултети и една висока школа на УКЛА, во првиот уписен рок биле доставени документи на повеќе студенти од предходните години со оглед на малиот број на матуранти. За сите три категории на студенти, и за тие од државната квота, и за тие кои сакаат да студираат со кофинансирање, и за тие кои би студирале вонредно, има место на сите факултети и за вториот уписен рок. Во првиот уписен рок на технички факултет беше понудена можноста за запишување на 400 студенти, а се пријавиле 100. Факултетот за информатички и комуникацијски технологии годинава понуди 250 места, во првиот рок се пријавиле 124. На Технолошко-техничкиот факултет во Велес можеа да се запишат 100 студенти, а се пријавиле 14. На Економскиот факултет тој годинава понуди 248 места за 4-годишните академски студии. Се пријавиле 57. На Факултетот за туризам и угостителство во Охрид, со понудени 306 слободни места, се пријавиле 113. На Битолскиот педагошки имаше место за 230 студенти, а се пријавиле 85. Факултетот за безбедност, отворен за 280 потенцијални бруцоши во сите три категории студенти, се пријавиле 154. Факултетот за биотехнички науки пак понуди 120 слободни места, а тука се пријавиле 25 кандидати. Ветеринарен факултет имаше слободни места за 45 студенти, се пријавиле 13. Високата медицинска школа отворена била за 210 студенти на 3-годишни студии, а се пријавиле 80. Според календарот на конкурсот, на 3 септември ќе се спроведува предходна проверка на кандидатите за академските програми кои се одвиваат на англиски јазик или пак е потребна друг вид предходна проверка. На истиот датум, 3 септември, ќе биде објавена прелиминарната ранг листа. На 6 септември ќе биде објавено решението за прием на кандидатите, а запишувањето на примените кандидати ќе се реализира на 10 и 11 септември. Заинтересираните кандидати имат можност да се пријават за студирање на некој од понудените студентски програми и во вториот уписен рок на 13 и 16 септември. Бројот на слободни места, категориите на студенти, редовни со партиципација и школарина и вонредни, студиските програми по различни единици, условите за студирање и сите останати поединости може да ги добијат од веб страната на универзитетот uklo.edu.mk.